Се наоѓаме во Штипската клиничка болница, каде разговараме со доктор Лидија Петровска, специјалист дерматовенеролог, кој што ќе ни ги даде основните детали и упатства како да се заштитиме од се појакото сонце, врз основа на она што метеоролозите го најавија дека ќе имаме пеколни горештини за престојниот викенд. Докторке, добро дојдовте во Вестите на Канал 5. И веднаш на она прашање кое што секогаш се поставува пред летната сезона, како да се заштитиме од се посилното сонце? Значи, сонцето грее на секаде, а не само на плажа. Тоа значи дека и во оние температури, кои што не се многу високи, сме изложени на действото на сончеви зраци, па овие препораки кои што сега ќе ги споменам се однесуваат не само на предстојните денови, туку скоро на целиот летен период, кај, кај луѓето со поосетлива и посветла кожа и во текот на целата година. Значи, што би можеле да направиме во текот на летниот период? Една од заштитите која што ја препорачуваме е користење на заштитни шешири, односно шешири со широк обод, исто така користење на очила со УВ филтри и користење на облека, се разбира посветла облека, меѓутоа со долги ракави, заради физичка заштита од сонцето. Покрај користењето на заштитна облека се разбира тука и користењето на кремите со заштитен фактор, за кој што секогаш препорачуваме користење на креми на кои што на декларацијата стои, креми со УВБ и со УВА филтер, значи ова се важни напомени и се разбира факторот да биде што е можно повисок, 30+ или 50+ заштитен фактор. Особено е важна заштитата на дечињата до 6 месечна возраст, според најновите препораки, и кај до 3 годишна возраст, поради недозреаноста на тој меланоцитен заштитен систем на кожата. Значи, особено е важна заштитата на детската кожа. Бебињата до 6 месечна возраст воопшто не треба да се експонираат на сонце, додека кај поголемите, значи, веќе е задолжителна таа апликација на заштитни креми. Друго што е важно, се разбира нешто што повеќе пати го повторуваат здравствените работници, тоа е дека изложувањето на сонце е, да речеме, завршување на сите оние битни работи кои што ги имаат луѓе, па и при експозиција на сонце на плажа до 11 часот, од 11 до 16 часот, значи престојување во затворени простори, се разбира помош можности климатизирани со оглед и на високите температури кои што се најавуваат и, да речеме, излегување некаде после 16 часот повторно надвор, кога и УВ индексот очекуваме да биде понизок. Значи, не само оние подготовки за годишни летни одмори, но сигурно подготовки за катедневието, секојдневието. Што се оние кои што имаат бенки по кожата и за старите лица, каде што кожата веќе не е така еластична? Дали важат истите тие работи, универзално? Се разбира дека важат истите работи, значи луѓето кои што имаат светла кожа, кои што имаат светли очи, лицата со црвена коса, значи дечињата и постарите лица, лицата кои што имаат поголем број на бемки на телото, не специјално, меѓутоа посебно треба да обрнат внимание на заштитата на кожата со сите овие препораки кои што ги кажавме, значи со користење на квалитетна заштитна крема и со користење на заштитна облека. Благодарам. Студија, ги слушнавме основните насоки како сонцето да ни биде непријател, односно сепак да ни биде пријател ова лето, со сите оние заштитни средства кои што ги истакна нашата гостинка.